šumite i site oblaci sivi, bez bojite neke se толку лични и живи. Под небото на слободата е така. Секој разубавен ден е полн со деца, зашто тие се најживотворниот дел од неговата сончевина. Како што и секоја звездена ноќ е полна со звездена мед, која почнуваат и звездените соништа. А се што е звездено и величенствено и празнично, има и празнични бои. Голем удел во создавањето на тие празнични бои имаат и поетите. Затоа во овие мигови со извонредно чувство на почит би сакал да ви го представам, да го запознаеме сите нашиот познат писател, поет за деца Васил Куновски. Инаку, поетот Васил Куновски е еден од живата творечка историја на културата во нашево време, во Титовото време. Тој е еден од темелувачите на нашата македонска писменост и создавач на првиот буквар. Станува уредник на првите македонски весници и исписанија за деца. Се назначува и за одговорен уредник на првата македонска издавачка куќа за литература за деца, Детска радост. Па, еве да го видиме тој прв буквар, бидејќи ние овде го видовме, нека го видат и нашите другарчиња што се од другата страна на оваа камера, односно на телевизорот. Овде пишува буквар 1945. Чичко Василе, ќе ми дозволите јас така да ви се обратам, кога беше создаван овој буквар? Овој буквар е напишан за 3 или 4 месеци, и тоа од ноември 44 до февруари 45 година. Јас бев еден од составувачите и се сеќавам кога се отпечати букваров, тој беше прифатен со невидена радост од тогашните деца, бидејќи тогаш нема никаков учебник, нема ни книги на македонски. Тој практично беше првата книжка отпечатена на нашиот јазик. Тоа она што е ваше прво дело, а да видиме што децата осознале од она што го прочитале кај вас. Дали може да ми кажеш што е она што е најбитно, она што останува кај вас децата, кај тебе лично, можеби, од она што си го прочитала? За нас децата е најбитно тоа што Чичко Васил е поет на нашата душа. Се нурка магисно во нашите срца и очекувањата на нашата радост ги преточува во букети дзунливи стихови кои се верни изданоци на нашите трепети и соништа. Чичко Василе, потетете не уште еднаш на се она што сте напишале за деца и што сте им подариле трајно во вид на стихови. Па првите мои песнички напишани 44 година и 45 се поместени во овој буквар. Набргу станувам еден од уредниците на првото списание за деца кое се викаше Пионер. Таму продолжив да ги објавувам своите песнички, а една од најпопуларните која и денес ја слушам некаде по училиштата е она познатата Афаф Шарколај. Потоа ги напишав песните, стихозбирките, поправо песни, Зајче без опавче, Ѓерданче, Каде е клучето, заедно со Ванчо Николевски објавим една книга Гатанки и прашанки. Потоа доаѓаат Светулки на треви, страшно, пострашно, најстрашно, некаде околу 16 стихозбирки. Рековте пред малку песната Шарко, ја спомнавте. Мислам дека генерации деца, кои што денеска се родители на деца, ја паметат оваа песна. Тоа е уште една потврда, нели,
дека вие сте еден од првите и најдобрите поети за деца, го говорите она што тие го чувствуваат и она што би сакале да го кажат. Вашата стихозбирка Предпразнични вечери е внесена во лектирата за четврто оделение. Во предпразничните бои на ова вашата стихозбирка има и бои што личат на светлината на минатото, на она што некогаш било. И сака да неколку збора да ни кажете за една од вашите песни што веројатно останува длабоко во вашето срце, песната Мојот татко. Како вие се инспириравте? Што беше вашиот директен мотив да ја напишете оваа книга? Па видите, татко ми по професија бил зидар. Јас кога сум бил на 6, 7, 8 години, моето семејство броело 20 души. Ние сме биле навистина страдни за леп. Тогаш и сме позајмувале од соседите вака брашно, жито и сме се задолжиле 80 гроша. Тогаш таа монета на тоа време со грошеви се плаќала кога. И татко ми уште како дете на 13 години почувствувал потреба да го врати тој долг. И во една прилика кога една група гурбетчи од Дебар заминувала за Романија, се облекол и цврсто решил да и се придружи на групата, да спечели некоја паричка за да може да го врати долгот. Тоа мене отпосле со растењето на извесен начин ме навраќало на тие негови години, на тие негови страдања и тоа било и непосредниот повод да ја напишам оваа песна. Песната треба да се чуе. Само 12 години мојот татко бил млад, зашто се родил кога владеела глад. Толку години детството негово трае, толку години за другари знаел. Само 12 имал кога почнал да ака по гурбети пусти, со мистрија врака. Испраќање, враќање, враќање, испраќање, исто како жеравите кога пат далек ќе фатат, па не знаеш дали ќе се вратат. Па јас практично можам да речем дека од мојата фамилија имало 6 души гурбетчи и чувствував некаква врска, нешто да кажам и за нив. Тоа го стори во песната Разделба. Јас ќе ви ја прочитам сега. Вие веројатно сте ја прочитале, еве да ја чујат и другите дечиња ваши. Повелете, најубаво е да се чуе како тоа изворно звучи од оној што е создал песната. Па еве како. В мавровски врвој предели неми, кај вечно вие скитникот волк, в мавровски врвој скриени в снегој, карван се влечел столчен до бол. Стотици души, стотици таги, роднини, браќа, татко и син, останал заднив домот во солзи, а в домот цветнат Јоргован син. Дебрани векот, рекани река, се што е гладно гурбетот збрал. Нарамо Тесла, мистрија чекан, на срце рана, товари жал. Последни солзи, последно збогум. Разделба задна со крајот мил. Тагата, жалта, љубовта свидна, длабоко в себе секоја скрил. Радико реко, невесто бела, ити ли лико моминско скри, каде си сестро, каде се дена, срцето зошто ти ми го сви. Радоста задна, надежта пуста, в тебе ја гледав бисерот твој, слушаш ли реко, в твојата песна, спој го и носи поздравот мој. Карвонот мина мавровски врвој, пред него пукна далечен свет, зад него домој свиен и втага, а в домој нежен Јоргован цвет. Насловот на оваа песна беше Разделба. Да. Разделба имало многу и во времето на војната, во времето кога била она борба на живот и смрт за нашата денешна слобода.
Слободата, херојството е еден од вашите најчести мотиви во оваа стихозбирка. Предлагам да чуеме уште една песна која што говори токму на оваа тема. Мечкин камен светол затрепери в радост во мојава земја. Ти, споменик вечен, развихори искри над Крушево градот, влазурнава, мила и линденска вечер. Приказната твоја исполнета в пламен, излеана в бури, ја слушам со занес. Приказната бојна, за Питу и Карев, за борците Орли, за Гоце и Јане. И гледам нов огон в нов Илинден пламна, алт звезда на чела партизански блесна, република нова в Прохор Пчински самна и слободно екна македонска песна. Мечкин камен светол затрепери в радост во мојава земја. Ти, споменик вечен, развихори искри над Крушево градот, влазурнава, мила и линденска вечер. Се говори за херојството во оваа ваша стихозбирка. Меѓутоа, како да се говори за херојството во нашата народно-ослободителна борба, ако не се спомене и херојството на јунаци, помали од пушка? Вие имате една песна со наслов Партизанче, кој што на својата мајка, тој е син единец, си дава завет, кој што и ние можеби би требало да го дадеме на нашите мајки. Прости ми, пише соколот мајкин, за мене немај мисла и жал. Може би знаеш каде сум, мајко, тамо, кај сиот народ се збрал. Црвена звезда на глава имам, пушката не е дрвена, не, партизан, мајко, синот ти станал, на појас бомби обесил 2. Ако се вратам, мајчице мила, ти ќе му простиш на синот твој. Без мене, мајко, без нас, без сите, слобода, мајко, нема без бој. Ако пак чуеш дека сум паднал, пак да ми простиш, не гори в пек, зашто сум паднал земјата наша, наша да биде, наша за век. Чичко Василе, вие во песната на хероите го повлекувате херојството и велите токму онака како да велиме ние. Сега и секогаш. Јас знам херој што е, тој е срекно детство мое. За да можеме да го почитуваме нашето срекно детство, ние сме должни да ги почитуваме херојствата од нашата светла историја. А дали можеме да се надеваме дека ќе ни напишете уште некоја онаква песна какви што се овие поместени во книгата пред празнични вечери? За хероите се пишувало од ослободувањето, а ќе се пишува и од сега и кој знае уште колку време. Јас во една книга што е еве пред нас е, напишав и раскази за народните херои од Западна Македонија. 14 раскази се. Што не значи дека во даден момент нема да напишам уште нешто, бидејќи темата и она што го дале хероите за нашата слобода е неисцрпна. Но сигурно дека војната и сето она што го носи војната не носи светли предпразнични бои. Токму затоа и поетот Васил Куновски во името на сите деца што живееле во времето на војната порачува и прашува во исто време што би било. Па имена песна почнува вака. Што би било кога сите бомби, сите пушки... Што би станало кога сите бомби... Да, така беше Како некако. сите пушки, митралези и бомби, сите топои, ракети и сите обојни зрна на куп еден се згрнат, та си од куп поган го отне еден оган? Да чуеме што вели Васил Куновски како одговор. Па јас го велам она што сите го знаете. Би станало, еве што, милиони помалку жртви, милиони помалку мртви. Тоа би значило да нема гладни, ни страдни за леп и топол кат. Тоа би значило процуд за секое село и град. Кога би сакал светов нешто такво да стори и раце за љубов да пружи, наместо да се бори, тогаш би дошло она за кое и светов гори, за кое копне секој.
ни сета земна шир да има сакан мир. Децата кога играат, се веселат, тогаш дури и летнуваат. Тогаш летнуваат од радост. Чичко Васил ни напишал една песна, што се вика и децата летаат. Да ја чуеме песната. Ќе видиме од неја дека децата летаат во веселба. Кога летаат, се веселат. А децата, кога летаат тие? Кога ги носат чудесни бајки, кога ги гали гласот мајки, кога безгрижно растат и дишат, кога прв пат учат да пишат. Децата летаат повеќе од сите. Летаат и в пролет и в лето. Летаат сите деца од светов. Летаат, летаат тие, но крилата своји секое дете ги крие. Нашето детско срце е широко, како кога ги режируваме наците и кога ги покануваме во нашата преградка сите деца од светот. Таква е нашата татковина. Таа секому ја нуди својата гостоприемна, дури празнична топлина. А вие, другарчиња, ако сакате да насетите таа топлина, или ако сакате слично писмо да му напишете на некој непознато другарче, од секоја боја и раса, чујте ја и песната Писмо на Васил Куновски. Драго непознато другарче, од секаква боја и раса, те чекам со срце полно, на гости кај нас да стасаш. Ако не знаеш точно каде се наоѓа земјава наша, првиот што ќе го сретнеш, вака ти ќе да го прашаш. Чичко, ве молам, каде се наоѓа некоја земја во огној родена, во борби ослободена, некоја земја со гори и планини, со реки и рамнини, со езера невести, со градини прелесни, со тутуни, лозја, афиони, грозја, со жита разбранети, со дрвја разгранети, со најлично море од бока до горе. Другарче, прашај кого и да е мојата земја, секој ја знае, радост и љубов не е и блиска. А ако дојдеш, ти сам ке сетиш колку е топла, мила и блиска. Само за боите на убавината, само за виножито на милината, има места во нашите детски очи. Бој. Име на песна што и нашиот денешен соговорник Васил Куновски напишал под истиот наслов. Тој говори за боите, но толку убаво говори за нив, така што веднаш штом ќе се прочита песната се чувствуваат боите. Сакате ли нешто повеќе од боите? Има ли нешто поубаво од боите? Има ли нешто порадосно од боите? Нешто помило, нешто потопло од тие во кои природата тајните своји ги крие, во кои нашите очи бараат пристан и почин. Бој, бој, бој! 7 ги имало чина, црвена, жолта, оранж, зелена, виолет, марин и бескрајно небесно сина. Но ако сакате да ги изброите боите околу нас, вас ке ви треба можеби 101 час, зашто секоја птица, секој животно, бубалка, секој предмет и цвет, зашто се што е живо и мртво, што постои на овој свет, има своја боја. Децата трчаат по пеперутките заради нивните бои. Пеперутките по цвеќето пак заради тие бои. Ливадата е убава зашто плива во бој. Во боите се крие сета радост на децата. Бојата нив ги бодри, езерото мртво е, без долгите модри. И полето, И шумите, и реките, и сите облаци сиви, без боите нека се толку лични и живи. И ако некој го праша поетот Васил Куновски кои се желбите негови, тој сигурен сум ќе одговори како во стиховите негови.
Па јас вака велам. И ако некој ме праша кои се желбите мои, јас ќе му речам бој. Вечно да гледам бој. И од книгата Предпразнични вечери, што сега вака сите заедно ја разгледавме, разговаравме и со поетот за таа книга, заплеснуваат најразлични бои. Бои на херојството, на желбата за татковината и за убавината. Боите се празници, во кои нашите очи бараат пристан и почин. Овде има големи риби онатре што пливат. Да, сега ќе. И после кога се може со јадица да си ги... А сега, деца, елате тука. Еве, тоа е дворот мој, каде го поминувам повеќето од своето слободно време. Тој двор се шири и нагоре таму. Чичко Васил, гледам еден полжав таму. Ај, да. Дали полжавите може би исполнуваат дел од вашето слободно време? Епа, јас да ви кажам, сум посебен љубител и одгледувач на полжави. Кога им е сезоната, односно кога е росно време, кога е дождливо време, овде во овој двор можете да наберете 50 кила полжави. Значи да дојдеме од понеделник некој ден и да набереме. Кога сакате повелете. Добра, Еве го, веќе овој ги пуштил роговите и сака да направи една прошетка. роговите се интересна работа, па предлагам да ги видиме сите заедно. Исто не заради Еве време. и малиот веќе се ослободил. Доаѓаме некош па со кеси треба. Со кеси, со вреќа. А како ги раните, Чичко Васил? Па, тие се тревојаци. Тие пасат трева, не сакаат никаква храна. Значи најмалку трошок. Најмалку трошак се разбира. А шетаат ли слободно наоколу, дали поминуваат кај Па соседите? шета, меѓутоа и тие имаат своји непријатели. Оние бубалки, тврдокрилци. Сте гледале по линијата, нели? Да. Тие се најголемите непријатели на полжавот. А каде е човекот, како непријател на полжавите? Па сега човекот во последно време почна да ги користи многу во исхраната. Меѓутоа, кај нас во Македонија се уште нема таква традиција за... Па добро, дали вие можете да издржите да нешто да биде ваша обсесија, да биде ваше задоволство, нешто од тоа да не биде забележано, можеби, на хат? Па јас на полжавите имам посветено 3-4 песни. И имам за полжавите. Само не се разбира во оваа книга што ја учите вие електриската, во една друга книга. Во книгата Згоди и незгоди. Таму имам 2-3 песни за полжавите. Гледаме дека вие имате голем двор. А што најмногу одгледувате? Па еве, почнете од долу, гледате убави патлиџани имам. Макар што сега е веќе крај на сезоната за патлиџаните, јас се уште имам добри патлиџани. Тука моркови, па Макдонос, а нагоре главно овоштија. Праски, кајси, дуњи, сливи. Еве и овој високиот флорев. Ова е калинка овде што ја гледате. Да. Меѓутоа, оваа калинка уште не го даде својот род. Млада е уште, да. Не е мој. Добро, јас пуснав шушкање, како дојдовме оттаму ја забележав фонтаната. Па, бидејќи оваа мала фонтана на некој начин кај мене барем буди асоциација на некаква веселба, на некакво шаренило, на некакви бои разиграни, на некакви капки разиграни, во однос на разиграноста, во однос на спонтаноста, на забавата. Може би овие деца малку дознаат тоа колку сте вие весел, колку сте забавен човек, колку барем за децата знаете да пишувате весели приказни, односно песни. Па, тие веројатно те читале некои песнички од стихот збирката Тошо Снешка и 101 смешка? Ау!
Не, изгледа јас не сум читал. Може би некој од децата меѓутоа да чуе. А? Па... Да ви кажам ако сакате некоја од таа збирка песнички. Сакате? А? Слушаме. Па... И јас од искуство можам да ви речам дека онаму каде што сум читал, во оние училишта каде што сум читал такви песни хумористични, најмногу им се допаѓале овие две-три шеги. Да речеме, во таа збирка се опишува за сите згоди и незгоди на едно братче и сестриче, Тошо и Снешка. Една од нив зборува за тоа кога мајката го учи Тошо да биде пристоен кога ќе одат на гост и му вели вака: чоколадо или друго што некој ти даде. Ти што треба да му кажеш? Уште ми се јаде. Е, тоа рекло, уште ми се јаде, а вие благодарам би рекле. Или една незгода на часот по македонски. Учителката го прашала Тошо и му рекла вака: Тошо ќе не измисли обична реченица. Денес дома појадов урда и топеница. Одлично. А каква е? Проста или сложена? Таа е прехрамбена со ајвар обложена.